Партиите од власта и опозицијата со меѓусебни обвинувања откако премиерот Заев излезе со предлог локалните избори да се одржат на 31-ви, место на 17 октомври, за да се избегне нивно поклопување со пописот. Од ВМРО-ДПМН велат дека Заев го пролонгира датумот за локални избори на своја рака и без консултации со другите партии, со надеж дека ќе го ублажи поразот. Внатре партиските и меѓу коалиционите пресметки во ДУИ, СДСМ, БЕСА и помалите коалициони партнери не треба да бидат проблем за државата и за граѓаните и не треба да бидат изговор за прекршување на изборниот ден на 17 октомври. Се друго би било неуставно и би можело да го загрози целиот изборен процес како незаконит. Актуелниот градоначалник на Скопје Петре Шилегов смета дека е обврска на политичките партии да го договорат терминот за одржување на локалните избори и дека опозицијата сега се обидува да бара само алиби. Што се однесе до Скопјани, ја знам дека и не сосема се едно дали изборите ќе бидат порано или на 31 октомври, затоа што знам дека ќе го изберат континуитетот во действувањето и во функционирањето на градот. И мислам дека повеќе станува збор за изговори со обид да се проблематизираат локалните избори, имајќи во предвид дека и на ДПМН му е јасно дека особено во Скопје нема што да бараме избори. За ДУИ пак е прифатлив било кој датум за локалните избори за кои ќе се договорат политичките партии, вели шефот на дипломатијата Бујар Османи. Зад предлогот на премиерот застана коалицијскиот партнер БЕСА. За Алијанса на албанците Алтернатива е прифатлив единствено датумот 17 октомври. Одлуката е во рацете на собранискиот спикер Џафери, која има надлежноста да ги закаже изборите. Доколку дојде до одложување, сега поради пописот, ќе мора да се менува и изборниот законник.